Почитувани, зад нас е најуспешната сезона во енергетскиот сектор. СДСМ, преку владата и институциите, презеде ефикасни и навремени мерки за справување со последиците од светската енергетска криза. Во рамки на грејната сезона 2022-2023, за месеците од октомври до март, имаме вкупно домашно производство на електрична енергија од над 2,7 милиони мегават часови. Само во споредба со претходната грејна сезона, тоа е зголемување на вкупното производство на електрична енергија од 45%. Пропаднаа сите лажни сценарија на ВМРО-ДПМНЕ, со кои го плашеа народот дека ќе има рестрикции, дека цената на електричната енергија ќе расте за 50 до 60%, дека енергетскиот сектор ќе пропадне. Електрична енергија, гас и парно имаше постојано цела грејна сезона. Како дополнителна потврда за доброто менаџирање, обезбедивме поевтина електрична енергија за училиштата, градинките, јавните комунални претпријатија, граѓаните не добија повисоки сметки за струја, а за 72.000 компании цената на електричната енергија се намали за 20%. Паралелно сме предводник во инвестирање во обновливи извори на електрична енергија, со цел да ја зголемиме енергетската независност на државата. За само 15 месеци, од 1 јануари 2022 до 31 март 2023 година, инсталирани се 192 мегавати вкупен капацитет од обновливи извори, односно доволно електрична енергија со која што може да се задоволат потребите на домаќинствата со просечна потрошувачка од 10 градови или околу 76.000 домаќинства. Сонцето ја носи државноста, но и енергетската независност. Сето ова, почитувани, е патриотизам на дело. Инвестициите во енергетиката се инвестиции во сигурна и стабилна иднина, економски раст и придвижување кон зелената економија. Ние се грижиме за државата, затоа продолжуваме посветено со одговорни енергетски политики. Ви благодарам.